Сѐ поголем замав земаат и уцените. Тетовската полиција осомничи тројца осуденици во штипскиот затвор за кои се сомнева дека сториле кривично дело измама и помагање. Првоосомничениот во случајот е 46-годишен осуденик, останатите двајца се од Свети Николе и издржувале затворска казна во штипскиот затвор. Тие се товарат дека сториле кривично дело, помагајќи му на првоосомничениот додека ја издржувал затворската казна во казнено-поправниот дом во Штип. Имено, првопријавениот во мобилниот телефон имал фотографии од 40-годишна тетовчанка со компромитирачка содржина, велат од полицијата. Ги злоупотребил и почнал да ја уценува пријателката дека ако не му даде пари, фотографијата која сама му ја испратила на Вибер ќе ја испрати на нејзиниот сопруг. Уцените не престанувале, па таа исплашена, како што информираат од полицијата, заминала за Германија. Во меѓувреме, осудениците сковале друг план. 46-годишниот ББ и еден од двајцата осуденици од Свети Николе почнале да го уценуваат нејзиниот сопруг да им даде пари. Тој тоа и го сторил. Прво 250 евра им ги однел лично во затворот, а потоа на жиро сметка на вториот осомничен затвореник од Свети Николе два пати му уплатил по 10.000 денари на неговата жиро сметка.